Јас сум подготвена, видиме? Ти си подготвена уште од поодамна. Важно е дека гледачите за утре треба да се подготват да бидат дел од зумба забава. Како нинџа сум. Како нинџа и тоа нинџа инструкторка по зумба. По зумба. Значи, утре сите патишта ќе водат на една топ зумба забава. Зумба забава, добра. Да, значи, сите ќе може да се, оние кои што сакаат, имаат желба да се вклучат, да бидат дел од еден ваков кепеник, од еден ваков настан и да бидат активно вклучени, нели? Абсолютно. Ке се распрашаме каде точно се случува оваа зумба забава и тоа со Милица Николовски и Сања Николовска. Добре, ни дојдовте во... Утринска да. Колку сте колоритни, убави, шарени, зубастични. Само со презимева малце сте ни така. Исти, ама различни. Многу слични презимеви. Малце не се бунат луѓето, па рековме малце една буква различна да не биде. Да, добро, паметно. Да не мислам дека е песме сестри, а сестри. А сестри по закон. А и двете инструкторки. И двете инструкторки. Кај се, најдовте вака? Не, тоа да видиш. Одамна се познавате? Па, колку може, едно 9-10 години? И двете сте главни. Која е зумбата во прашање? Па, зумбата не спои да речеме. Да. Така. Двете сте на исто место или на различно место се... Истиот клуб. Во Fit One. Fit One, да. И како е тамо, како се одвиваат зумба, еве... Тренинзи, како се вика? Да, зумба сепак е фитнес програма. Значи часовите ги одржуваме на повеќе локации низ Скопје. Зумба фитнесот започна уште од пред 10 години тука во Македонија. Еве сега накратко спомнавме со Милица како усвари почна почетоците. Да, уште од пред 10-тина години. Интересно е што таа зумба енергија веќе долго време нели се пренесува на нашите вежбачи и ги креираме овие зумба забави. Така да, еве, ги покануваме и утре да се приклучат на уште една нова зумба забава. Каде? Овој пат ќе се организира во новиот фитнес центар на Fit One. Тоа е во центар во До Палома Бјанка. Аха, добро. Значи, голем фитнес центар, има простор, значи, да собере многу луѓе. Да, затоа ги покануваме сите од 20 часа да дојдат да се приклучат во едно и да го видат новиот. Може секој што сака, така? Да. Да, може секој да дојде, влезвате бесплатно. Што се случува на овие зумба забави? Дали само се игра или сепак има и нешто друго? Малце е поразлично од еден класичен зумба час, да речам, таа забава, бидејќи се собираме многу луѓе. Од сите локации каде што држиме часови, сите луѓе ќе дојдат, па и други луѓе кои што не вежбаат кај нас, некои кои што ќе дојдат само да гледаат и да уживаат во зумбата. Значи ќе се создаде една многу убава енергија, а сепак ние ќе ги вежбаме тие кореографии кои што ги вежбаме и на часовите. Тоа ќе биде прилика двочасовно вежбање, да речам. Меѓу другото, ќе имаме и некои други интересни работи, гости од некои други клубови зумба инструктори, исто така доаѓаат понекогаш и така се прави. Значи, една навистина многу убава зумба енергија и сите уживаме во ритмот на зумбата. Атмосфера уживаме. Да, баш така. Да. Има многу што се и членови, меѓутоа и што доаѓаат на вашите часови да бидат дел од зумбата. Има многу луѓе, значи дефинитивно доаѓаат луѓе само и да гледаат, па потоа не можат да останат рамнодушни на звуците на зумбата. Со што ги привлекувате долго? Со една наснетка убава, со колоритни бои, со зумба музика и нема шанси некој да стои така. Нема шанси да не се размрдаш. Да стои само и да гледа. И секој ќе дојде, ќе проба, колку и да не може да се снајде во кореографијата, сепак ритамот ќе го повлече на сцена. Како е за оние што не биделе воопште сега првпат дознаваат, како би ја представиле еве зумба? Па, вака, за првпат што доаѓаат, секако и на часовите, тоа им го кажуваме дека потребни се барем неколку часа да се привикнат на термините, на изрази. Сепак се вклучени латино чекори и сега некој што не ги практикувал претходно во животот или никогаш не пробал, нормално дека ќе му биде малце чудно. Чекај сега, како се вика овој чекор кумбија или како се изведува истиот? А може да гледаш тука... од други да ја копираш? Не треба ја бодиш. Може и од назад, а ние инструкторите убаво ги објаснуваме вежбите, движењата, чекорите пред настап, пред на кореографијата и потоа полесно они можат да следат. Кога имаме нова песна, нови кореографија, нови движења, таа ќе биде нова без разлика дали некој доаѓа 5-6 години или еден првпат е на часот.
Така, значи и оние кои што се новодојдени, што ви се рекла, ќе можат да се снајдат заради тоа што ги повторувате предходно чекорите кои што треба да се извежба, да речеме, на одредена позиција. Ти си за тамо печена. Или? Да. Добра. Милица, од кога со зумба? Па зумбата за прв пат практично фитман ја доведе во Македонија. Тоа беше во 2009 година. Организиравме еден зумба фест. Во тоа време дојде зумба инструкторка од Канада која што ни беше гостинка и прв пат ја презентираше зумбата тука во Македонија. А каде потекнува зумбата? Зумбата од Јужна Америка, од Колумбија. Аха. Да, и личина таму. Да, во таму и почетоците се со латино музика, а сега се користи разна друга интернационална музика. Што ве привлече вас и тебе и Сања да почнете да се занимавате еве со зумба малку посериозно, затоа што сте инструкторки, ака ве гледам вака доста сериозно, како да ви кажам. Јас со 2003 година работам како аеробик и пилатес инструктор и постојано нешто барав ново, да воведувам нови работи и гледав што е светски тренд. И во тој момент беше навистина тренд зумбата на секаде ни светот и се случи прилика да дојде таа инструкторка тука да гостува кај нас и направивме еден зумба фест, се презентираше зумбата тука на македонскава публика и имаше многу добар и направивме попара. И што тоа се лиценцирафме, мислам за да стане зумба инструктор треба да имаш лиценца, се лиценцира првите 20 инструктори одма во на почеток на 2010 година и продолживме да се тераме. Како се станува инструктор? Потребно е преку официјалната зумба страна на зумба, значи zumba.com, да се пријават и да посетат тренинг, зумба тренинг. И после тоа се добива сертификат и врз основа на тој сертификат ќе добиваат оригинална зумба музика, оригинални зумба кореографии кои што ќе можат да ги применуваат потоа на нивните часови. Меѓутоа секој што е заинтересиран може да се обрати и кај нас на fitone.com.mk на нашата веб страна или на социјалните мрежи, на Зумба Македонија, Fitone Македонија на Facebook и на Instagram и ние со задоволство ќе ја објасниме понатака за постапка. Претежно која група на која генерација доаѓа на овие зумба и забави, па и часовите кои што ги држите? Па мешана е популацијата, доаѓаат и помлади, и повозрастни, така да нема ограничување некое во зумбата. Секој кој што сака да ужива во ритмот на зумбата може да дојде и е добри дојден. Тешко ли е да се следат сите движења, чекори, не знам, се она што е дел од зумбата, затоа што вака највидом изгледа доста комплексно? Сложено, не знам. Барем за нас не е тешко, нели? Затоа што ние ги знаеме кореографиите, но мислам дека било кој да дојде и да почне, на почетокот сигурно ќе му биде чудно и ќе се чуди на која страна се врти и така, ама првите неколку часа ќе биде така, а потоа... Ама вие сте тука да... Да помогнеме. Да, максимално. Значи да кажеме, утре во новото студио на Fitone, кој што се наоѓа каде точно? Тоа се наоѓа во центар, веднаш до Палома Бјанка, тоа е Intex града. Добро. Веднаш до Палома Бјанка трговскиот центар во подрум, мислам како доаѓа, не знам, влезате на почеток во 20 часот. Почеток во 20 часот, влезот е слободен, секој може да дојде да присуствува. А инаку и надвор од оваа зумба забава, таму ги одржувате часовите, така? Или? Да, да. Значи имаме на повеќе локации освен таа локација, а како новитет моментално ни е воведена и йога, три вида на йога во Fitone, јин йога, хата йога, енергетска йога. Може да дојдат, значи во Fitone центарот и да ги посетуваат тие часови, а имаме на повеќе локации во Ново Лисиче центар, во Карпош, Козле, Аеро. Милица и Сања, фала ви многу што бев за дело од утринска нателба. Толку сме со време за жал. Значи, уште еднаш еве еден јавен повик за сите оние кои што утре сакате да поиграте зумба и да се подвижите и да имате супер друштво и супер забава, ќе го направите тоа во новото студио на Fitone до Палома Бјанка. Како? Така. И ти стои на зелено. Таа е таа комбинација што е, нема овакво. И јас би сакал малку да поиграм тука со девојчињата. Со Милица и со Сања. Е, па ова тракава ќе ти одговара, ќе ти помогне за тоа што направи. Тогаш наместо утрински хит, ве ставаме вас. Повелете на сцена. Да видиме, речи, ако може музика, малку да се разиграме тука. Потоа Милица и Сања ќе се разиграат и ја вака ќе ви се обидам да следам. Дали може да се вклопам во ова луда атмосфера. Ella quiere ese azúcar entero, y ella quiere su paquete entero, que le mira la información dentro del buzón.
Ja tu sam.